председателя. Значи, денес зборуваме по предлог законот за измена и дополна на законот за градење, за кој имаме поднесено 17 амандмани. Првиот веќе е одбиен, без оправдано образложение од заменик министерот, што значи дека отпочнувањето на овој стратешки проект ќе почне без одобрение за градба. Пред известно време Република Македонија се соочуваше со еден глобален предизвик и тогаш се сеќавам ние како пратеници носевме закони за помош на граѓаните. Годинава главна преокупација на власта се пакетот закони за крадење на граѓаните. Од една страна им дадоа трошка помош, а еве сега им се земаат купишта пари. Како на шега поминаа првиот закон, оној за работни односи и законот за урбанистичко планирање, затоа што се обезбедија сигурност со европското знаменце. Продолжуваме со законот за градење, ќе поминат и останатите два, но ќе останат многу неодговорени прашања. Зошто не се почитуваат препораките на Европската унија? Зошто се злоупотребува европското знаменце? Зошто се заобиколуваат постапки и процедури? Кога знаат дека сето тоа е на штета на државата, пред се поради евроинтеграцијскиот процес. Предлог законите кои што овој пат ни се доставени, како предлагачи стојат представници од влада, за разлика од претходно, оние беа подпишани од група пратеници, а од представници од влада, овде ги гледаме само замениците министри, што не велам дека не е во ред, но се прашувам, ако се работи за еден вака значен проект со стратешко значење, зошто некој од министрите не се одважи овде да дојде и на комисискава расправа ни го образложи големото значење на законите? Да ни каже зошто се менуваат, зошто расправата по нив оди на Комисијата за европски прашања, зошто е ставено европското знаменце на истите? И да ни каже дека амбасадорите и представниците на Европската унија, кога предупредуваат за злоупотребата, грешат. И друго што сакаме да знаеме се останатите детали за скандалозниот договор од 500 страни кои што велат дека е, како например дали е така во случај на спор за него ќе биде важечко англосаксонското законодавство, што не е компатибилно со континенталниот модел кој е застапен во македонското законодавство. Потоа сакаме да знаеме колку точно ќе биде оштетен државниот буџет со ненавременото започнување на проектот, односно колку пенали ќе се плаќаат. Потребно да знаеме и прецизната сума колку ќе чини изградбата, доколку проектот не се заврши за предвидените 4 години и 7 месеци, а сигурно нема да заврши. До тогаш предвиделе дека ќе се потрошат 1,3 милиарди евра, да. А колку потоа? Од каде пари за потоа? Уште колку години народот ќе се оштетува, за да генерациите на Ковачевски груби комотно живеат со години. Исто така, треба да знаеме каде ќе оди трасата, низ кои приватни имоти ќе минува, колку шуми ќе бидат уништени, кои диви објекти ќе бидат исплатени како да се легални, по која цена, колку мостови ќе има, дали можеби треба да се градат алтернативни патишта и така натаму. Сето ова, како пратеници, ние сакаме да го слушнеме директно од главните предлагачи, но тие не се овде и ги пуштаат нивните заменици, секоја често седат овде со денови, за кои што верувам дека ни оддалеку не го виделе договорот, а за колегите од мнозинството и да не зборувам. Ниту граѓаните, ниту пратениците кои што ќе гласаат за законските измени, ниту бизнис секторот ќе го видат фамозниот договор. Се прави на скриен начин, далеку од очите на јавноста, но за жал и далеку од очите на пратениците кои што дискутираме и оние кои што треба да гласаме. Нема никаква транспарентност, ниту отчетност и токму поради тоа сме сигурни дека нема ни честност. А таквата нетранспарентност на носење и менување закони од стратешко значење за државата, кај сите нас предизвикува огромна недоверба кај власта,
но и воопшто во институциите, па дури за проект од ваков тип. Непромислено и недозволиво е носењето на вакви закони за инвестиција, која е без уредна документација, без проект, без градежни дозволи, а станува збор за најскапата инвестиција во државата, и тоа во услови кога Македонија е во тешка економска криза и кога народот е доведен до питачки стан. Во предлог законот за градење се прават неколку измени и токму тие се спорни, затоа што се направени со цел да се протне законов со европско знаменце и да се скријат криминалните намери на предлагачите, односно на владата. Ако не е така, еве демантирајте и кажете ни зошто не ги слушате апелите и предупредувањата на стручните лица во областа на градењето и урбанистичкото планирање, како што е Комората на овластени инженери и архитекти, кои што се обратија со писмен допис и укажаа на тоа дека со кратење на постапките, како што правите, има нетранспарентност и негативни импликации од секој аспект. Исто така, тие истакнаа дека вакви инфраструктурни градби, за кои што треба да се изделат високи суми на пари, мора да ги поминат сите механизми на контрола од страна на професионалните, инженерски и институционални филтри, а не едноставно да се стават со европско знаменце и да се изгласаат промените, кои што подоцна сите ќе трпиме штетни последици. Јасно ние знаеме дека на власта и се брза што побрзо да поминат овие процедури, значи со измената на законските решенија и подпишување на договорот. Но исто така знаеме дека всушност за нив тоа е најважно во случајов. Важно е да се обезбедат средства за лични интереси, а интересите за граѓаните да останат за некоја друга идна влада, која понатаму мака ќе мачи со изградба на коридорите. Тоа далеку се гледа, зашто на моменталната влада повеќе од јасно е дека нема уште долго да се на власт. Затоа гледаат навреме што поскоро ги средат овие работи околу законите и договорот. А самиот договор е штетен по стотици основи, за кој не се знае ни дали е соодветен, зашто не се знае ни дали е направен според меѓународен стандард по кој што се реализираат вакви меѓународни договори. Ако грешиме, повторно повикувам на демант за нашите обвинувања и нека ни кажат дали е тоа вистина или лага. Фразата национален и стратешки интерес веќе 100 пати ја слушнавме, свесни сме и знаеме што значи. Но не знаеме зошто за овој проект нема одобрение за градба. Зошто наместо со планска документација одат со урбанистички проект. Зошто се отстапуваат постоечките електронски платформи за аплицирање одобрение и урбанизам. На овие прашања сакаме одговори, а не да ни менувате закони заради конкретен проект. Значи на ваков начин, скриени под знамето на ЕУ, со што не оцрнувате пред меѓународните фактори, од кои што чекаме да ја препознаат Република Македонија како сериозен аспирант за членство во Европското семејство. Со криминалот кој што не следи од чекор во чекор и кој што пирамидално е распространет од највисоките институции до најниските, нема да мрднеме ни пера. Бадијало се сите заложби кои досега се направени, а поради кои во прашање се доведени и националните интереси на Република Македонија. И еве на крај ќе завршам со мојот говор, иако можеби како лаик не зборував многу за суштината на законов, затоа што не сум експерт од оваа област, но експертите исклучително ги почитувам и верувам во нивните забелешки и апели кои што ги упатуваат до власта да се соземат и да размислат за какви законски решенија ќе гласаат, кога и самите знаат дека не се соодветни, дека се со скриени намери за кои еден ден ќе одговараат. Највеќе пред граѓаните, а се надевам и пред лицето на правдата. Благодарам. Благодарам.